to Strumica. Welcome to Strumica. Welcome to Strumica. Have a nice stay. Сте биле ли на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш до сега? Не. Зошто? Сте немале прилика? Немаме ни интерес, нас ни е секој ден карнавал. Зошто? Види како сум облечен, мислам, не ме заебај. Добар ден, господин. Дали може нешто да ве прашам? Кажи, типче. Од каде сте вие? Тука сум од едно блиско село. Дали сте чуле за Струмичкиот карнавал? Струмички карнавал? Да, на 1 март ќе има добар карнавал, добра забава во Струмица. Дали ќе Струмица има карнавал? Не знам, јас сум чујал Вевчани, чујал сум Прилеп, Струмица, тука сум блиско, не сум чујал дека има карнавал. Па ве покануваме да дојдете да се уверите на забавата, да присуствувате. Да присуствуваме на забавата. Значи, да, на 1-ви? На 1-ви, да. На 1 март, така? Да. Ај ќе дојдам. А колку карта од тука до Струмица? Од тука до Струмица зависи со што ќе идете, може автостоп. Со автобус. Со автобус, Струмица експрес или? Било кој, колку карта, да не знаеш случајно? Карта 300 денара, мислам, од е. Многу скапо, ама повратна ли е таа? Повратна, да. Еми, ај ќе гледам, ќе гледам да дојдам. Да, може да дојдете да се маскирате обавезно. Фала многу, фала што ме поканиите, фала. И еве, јас и другите ќе ги поканам, фала. Ајде, пријатно, фала, пријатно. Како и секоја година, еве и оваа година веќе традиционално можем да кажем дека правиме една обиколка низ останатите градови во Македонија, да видиме каков е пулсот или какво е расположението на прашањето дали ќе дојдете во Струмица на Струмичкиот карнавал. Овој пат сме малку поразлични, имаме една мала карнавалска група која што е од најразлични маски и таа ќе ги поканува исто така сите луѓе кои што ќе ги сретнеме на улиците со, еве, неколку перформанси кои што тие ги направија или ги измислија, а тоа е бесплатно гушкање, делење на флаери и така натаму. И еве сега што ќе препорачаме ние на Радовишани? Радовишани, дојдете на Струмичкиот карнавал! Здраво, добар ден. Здраво, добар ден. Сте биле у Струмица на Струмичкиот карнавал? Не, бе, бе. Никој пат не сте биле? Не, не, не сум бил. Од каде сте вие? Кожалија, од планина горе. Не сте биле никогаш во Струмица? Не. Во твојот живот немаш никогаш дојдено во Струмица? Не, не. А Струмица имам ојдено, ама на карнавал не сум идел. А си ја слушнал, значи, за карнавалот? Не сум била. А не си слушнал? Слушаме, ама не сум бил. Слушаме, ама не сум бил таму. И? Така карнавал, џумбиш имало таму, ама не сум идел, не сум идел. Здраво. Здраво. Од каде сте вие? Од тука, од градот. Од Радовиш? Да. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Пред неколку години, да. А зошто не дојдете оваа година? Ќе дојдете? Па немам информација сега. Е, па еве, јас ви кажувам дека тоа ќе биде на 1 март. На 1 март, да. Во сабота, значи, дојдете, повелете слободно. Кога бевте прв пат во Струмица, Струмичкиот карнавал, дали бевте задоволни од тоа што го видовте таму? Да, да, господине, да. Секогаш добро, да. Значи, оваа година да ве очекуваме, ќе дојдете? Да, ќе дојдеме. Те благодарам. Благодарам и за вас. Па. Здраво. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Да. Кога? Минатата година? Да, да. Секоја година доаѓате? Да. И како е со тоа што го гледате таму? Дали сте задоволни? Убаво, да. Имате нешто да кажете, некоја препорака? Се убаво. Да се смени нешто? Не. Некоја критика? Не, супер. Ќе дојдете оваа година на Струмичкиот карнавал? Да, со двете. Со двете? Да. Деца? Да, да. Се гледаме во Струмица на Струмичкиот карнавал. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Чат пат одеме. Кога последен пат бевте? Е, ланската, не, претходната година. Импресии, имате нешто да кажете, критика, нешто да поправиме или пофалба некоја? Ја се Оваа година ќе дојдете, сега сте на 1 март. Ќе видиме ако сме слободни. Сними. Здраво. Како сте? Здраво. Здраво. Како сте? Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Да. Секоја година доаѓате или? Не секоја. Кога бевте последен пат? Пред две години. И импресии? Па добро, се добро организирано. Се добро? Да. Немате некоја ваша, еве, да кажете некоја препорака, нешто да смениме, да додадеме? Не, не, не. Ќе дојдете оваа година, сега сте на 1 март. Па се надеваме. Ќе се надевате или ќе дојдете? Дали ќе сме слободни, тоа ќе. А, дали ќе сте слободни? Може едно бесплатно гушкање да добиете за да дојдете? Ајде. Оди, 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 оди. Едно кратко прашање. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не сме биле. Никогаш не сте биле? Никогаш не. Од каде сте вие? Од Радовиш сте? Од Радовиш. Од Радовиш сте и не сте дошле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не можеме, никогаш не сме тука, у Швајцарија сме. А, у Швајцарија. Да. Еве, дојдете сега на 1 март. Не можеме. Е, штета. На жалост. Добро, се надевам дека некогаш ќе можете и ќе дојдете и ќе видите за што станува збор. Ви се допаѓаат маските? Супер. Која најмногу ви се допаѓа? Чек, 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 чек. Опа! Ја некои луѓе, меѓутоа сакав да ги прашам, сега ги нема. Здраво! Од каде сте вие? Од Радовиш. Од Радовиш, од градот, и двајцата сте од градот. Да, да. Што работите? Ние сме у комунално претпријатие. Да. А сте биле во Струмица на Струмички карнавал? Не. Не. Никогаш досега не сте биле? Беме пред две години. И нешто импресии, како беше? Добро беше? Па добро беше, многу убаво. Многу убаво. Што најмногу ви се допадна? Па многу. Маските или забавата која што следува после карнавалот? Па маските имаше многу, да. После дефилето на карнавалските маски. Се што гледах, се убаво. Се убаво, а ќе дојдете оваа година? Да, здравје нека. Знаете кога? Кога? Како ќе дојдете кога не знаете кога? Па вие кажете, вие. На 1 март. 1 март. Да. Добро. Се гледаме во Струмица. Фала. Здраво. Здраво. Сте биле во Струмица на карнавалот? Да. Кога последен пат? Лани. Секоја година доаѓате или? Да, секоја година доаѓам. Секоја година. Да. Денес се маскирате и вие? Се маскираме, да. Да? Да. Учествувате во она, во поборките или? Не, така се маскираме. Така, и да. Што, како ќе кажете за Струмица, Струмичкиот карнавал, какви се вашите импресии? Па имате добро е. Нешто да кажете, некоја критика, нешто да смениме и така? Не, ништо немам да сменам. Се е во ред. Се е во ред. Ќе бидете оваа година? Да, ќе бидеме. Знаете кога е? Да. Кога? На 1 март. Е, ти благодарам многу. Може едно бесплатно гушкање за дечкото? Како сте? Добри. Сте биле во Струмица на карнавалот? Да. Секогаш доаѓате или? Па не секогаш, понекогаш. Минатата година бевте? Да. И задоволни сте? Па да, само многу е гужва и Е, па да, тоа доаѓаат многу гости, мора да биде гужва. Ќе бидете оваа година присутни? Па ќе видиме. Здраво. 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 Како сте? Добри ли сте? Добро. Утринско кафе. Ќе дојдете во Струмица? Мислам дека си од Струмица. Да? Ќе дојдете во Струмица на карнавал? Обавезно. Ти од Радовиш си? Од Радовиш си. Од Радовиш, Струмица. Да. Значи на карнавалот ќе го носиш твојот маж? Да. Сигурно? Здраво, другар. Од каде сте ви? Од Радовиш? Од Радовиш. Ќе дојдете во Струмица на карнавалот? Планираме, ќе дојдеме. Знаете кога е? Не знаеме. 1 март. Претходно доаѓате, се маскирате нешто, правите? Ќе видиме. Кога ќе дојде денот, ќе видиме. Претходно кога бевте, што правевте? Не сум бил јас. Ти не си бил досега? Не ме занима толку. Карнавал не те интересира. Не, не, не ме Зошто? интересира. Не ме интересира. Зошто? Е, па ајде кажете нешто да смениме за да ви биде интересно. Сменете до годината. Што? Ќе видите што имате, тогај у програмата ќе предвиден други работи. А, ќе, значи вие Младите питајте ги, поарно не знаат. Толку не ме интересира. А, значи вие знаете некои работи, но сега не сакате да ги кажете? Не, не. Што ќе се смени? Не, не. Ништо, добро, ништо не знам. Добро, океј. Баш да видиме. Не е познато ништо. Здраво. Здраво. Ќе дојдете во Струмица на карнавалот? Да? Моментално гледаме дечко со посебни потреби како добива бесплатно гушкање. Кој е тоа момче? Може да се представи? Јас сум Мито од Погулево. Тук сум на пазар денеска. А зошто си ваков затакнат? Што се случува? Е, по сполето дојдев. А, имате, значи, сте настинале, а? А. И ќе дојдете во Струмица на карнавалот? Еми, ако честите нешто ќе дам. Може ли? Оваа година имате нешто бесплатно гушкање. Дојдејте сите на струмичките карнавали оваа година. Интересно ќе било, само гледајте Лазо да не го сретнете на улицата. Ај на нога, Струмичане, госте ни се соберале, еги ги бре мале, мале, идат многу карневале, хе-хе! Отвори порти, Струмицо мила, празнувај ноќта со сета сила. Примери наши, нека се слава, маски на лица, нека се става. Струмички карневал, струмичко чудо, до рани зори, нека е лудо, ставете маски, таков е редот, Струмицата е центар на светот. Let's go. Ќе излезе љубовта наша голема, како Вардар ќе дотеча, на раце ќе те однеса, како Шара ќе израсте љубовта наша, наша голема. Let's go. Welcome to Strumica. Welcome to Strumica. Welcome to Strumica. Have a nice day. Ќе дојдеш ли на струмичкиот карнавал таа година? Може. Сакаш ли некој од дотки да те гушне, да види Струмичане колку сака да дојдеш на струмичкиот карнавал? Брзам, брзам, брзам. Дека брзаш? Ќе одам, ќе си одам. Де ќе одиш? Дома ќе си одам. Дома ли ќе си одиш? Ајде те гушнат само. Ајде. Поштување, што правите, как сте? Добри ли сте? Били ли сте на струмичкиот карнавал? Биле сме. Колку пати сте биле? Два-три пати. Два-три пати. Таа година ќе дојдете ли? Не знаеме. Оти? Рано е. Рано. Таа година на 1 март. Појма немам. Може ли едно бесплатно гушкане да видите Струмичане колку сака да дојдат? Не, нема потреба. Не, машките ќе ги гушат. Ај една мома да го гушне, тај убав младич. Ајде. Оп. Оти би, моми, не икта да ва гушкат? Нема потреба. Оти нема потреба? Не икта струмичка љубов, не икте? Не икем. Добро, добро. Дојдете на Струмичка карнавал и ќе ја почувствуват. Ајде. Здраво, момички. Здраво. Како сте? Добро, супер. Сте биле на Струмичкиот карнавал? Не, досега не. Никој пат? Па не сме имале прилика. Ова година е на 1 март. Па јави прилика да дојдете. Може и саедно бесплатно гушкана да видите Струмичане колку љубов има за да дојдете на Струмичкиот карнавал. Гушкај. Здраво. Здраво. Как си? Супер. Добар ли си? Добар си. Си бил ли на Струмичкиот карнавал? Не. Никој пат до сега? Никој пат. Да знаеш, од многу си пропуштил. Знам. Види околу тебе што се дешава. Знам. Може ли едно бесплатно гушкано да усета струмичка љубов? Може. Ајде. Сте били на Струмичкиот карнавал до сега? Да. И как сте си поминале? Супер, убаво. Добро. Да. До сабајле журка? До сабајле, до 6, 7. Додека не се раздеме. И какво мислење има за Струмичкиот карнавал? Супер, најубаво. Таа година ќе ни бидеш ли гости? Обавезно, прв На 1 март. Прв сум таму. Ајде, едно бесплатно гушкане, да усеташ струмичка љубов за да дојдеш. Били ли до сега на Струмичкиот карнавал, да или не? Да, да. Нема ни добро. Оти? Зашо си така негативно расположен? Од што се плашиш? Од маски. Зашо се плашиш? Ма имаш фобија од маски. Е, гледај позитивни маски околу тебе, само што сега моментално нема ни една. Сега моментално гледам една. У која? Јас ли сум ти маска? Поштување, как сте? Одлично. Што правите? Си уживат, кафе си пиете? Да. Сте били до сега на Струмичка карнавал? Не. Никој пат до сега? Никој пат до сега. А сте слушнале ли нешто за карнавал? Слушнале сме. Добро, позитивно или негативно? Екстра фантастично. И зашо не сте дојделе до сега? Па не сме имале прилика, може ваа година ќе дојдеме. Ваа година се на 1 март и така да ќе ни биде мило да дојдат. Ќе ни биде и мило на нас да Може да погледнете што се дешава и може ли едно бесплатно гушкане да видите струмичка љубов. Ајде, гушкајте. Ајде, гушкајте, ајде. Сте биле на Струмичка карнавал до сега? Не, не сум била. Никој пат не сте биле? Не, не. Ја имате прилика таа година на 1 март. Може ли едно бесплатно гушкане да усетите струмичка љубов? Гушкај. Как сте? Добри ли сте? Добро. Сте биле до сега на Струмичка карнавал? Да, лани. И како си помина? Супер. Ти се допаѓа? Да. Имаш позитивно мислење за Струмичка карнавал. Да. Можеш околу тебе да седеш, може ли едно бесплатно гушкане да усета струмичка љубов, да видиш колку сме ние позитивни? Гушкајте, гушкајте. Фала многу. Здраво. Многу занесен. Јас од Турција. Молим? Јас од Турција сум, многу не знам македонски. Ако малку македонски, си слушнал ли за Струмица? Да. Си бил ли на Струмичка карнавал? Не. Таа година да дојдеш на 1 март, гледај што се дешава околу тебе. Може ли едно бесплатно гушкане, не знам дали читаш? Гушнејте од човекот да усета позитивно. Да, ова само. Поштување, работно. Кратко, кратко. Сте биле на Струмичка карнавал до сега? Не, не. Никој пат? Не. Дај, што се дешава околу вас? Колку е лудо. Значи, таа година се на 1 март, ќе ни биде мило да бидете гости. Добро, фала. Ајде. Ајде, не, не, кратко, кратко. Сте биле на Струмичка карнавал? Не, не, не сум била. Зошто? Па затоа што не сум имала прилика да бидам. Знаеш што ти многу сте пропуштиле. Е, добро, следниот пат ќе одам. Може ли едно бесплатно гушкана да осетите струмичка љубов, да видите колку ние сакаме да дојдете? Леле, ама гушнете некои младички, Ако, вас, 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 гушнете го, ако. Правите на ден. Здраво, тепчина, добри ли сте? Супер сме. Деко, што толку се варкаш? Да не варкаш на Струмичка карнавал тогаш? Не, не. Бил ли си до сега на Струмичка карнавал? Не сум бил. Никој пат? Не. Да знаеш, од многу си пропуштил. Бива ли да те гушнам, а да осетиш струмичка љубов? Не, не. Да задојдеш на карнавал. Не беги. Брзам, брзам. Здраво, едно кратко прашање, може ли? Не бива? Добро. Едно кратко прашање. Здраво, поштување, како сте? Добро. Сте биле до сега на Струмичка карнавал? Да. И како сте си поминале? Одлично. Значи имате позитивно мислење за Струмичка карнавал? Да. Оваа година ќе ни бидете ли гости? Да. Оваа година се на 1 март. Добро. Може ли едно бесплатно гушкане да осетите струмичка љубов позитивна? Ајде, гушкајте. Фала. Fun one. A fun. Здраво, многу занесена. Си била до сега на Струмичкиот карнавал? Да, да. Let's go. Здраво. Здраво. Како се викате? Златко. Златко, презиме? Тасевски. Добар си? Супер. Си бил во Струмица? Сум бил. А на карнавалот? Е, на карнавалот не сум бил. Е, зошто не си бил? Па немало прилика да се отиде. Каква прилика треба да се случи за да дојдеш на карнавалот? Па не сум бил тука моментално. Каде си бил тогаш? Бевме надвор од државата. Постојано си надвор кога е Струмичкиот карнавал надвор од државата? Па поготово да. Ми се погоди баш така. Каде си надвор од државата? Па по Европа. Како? По Европа. Каде по Европа? Гастарбајтер е дечко? Да. И се заработува добро? Па има, не е лошо. Да? Може да се каже. Може да кажеш колку е вашата заработувачка, штом го пропуштиш карнавалот? Па не можам баш да кажам. Се знае просечно. Гледал? Колку е? Околу 2000. 2000 евра. Да. Браво. Може би, еве, имаш, може да си купиш некоја прекрасна маска кога толку веќе заработуваш и да дојдеш да видиш за што станува збор. Сигурно си гледал по телевизија. Имам гледано, имам и роднини у Струмица, имам и пријатели у Струмица, имам се. Поздрав до роднините. Да, тоа е Шули се вика, има Златара. Добро. Поздрав до Струмица и наредниот пат ќе бидеме за карнавалот, да. Ајде, едно гушкане, дај некој машко, некој гушкане. Tonight, are you feel alright? Strumica tonight, are you feel alright? Здраво. За Струмица нешто, карнавалот. Здраво, дечки. Може едно прашање? Сте биле во Струмица, Струмичкиот карнавал? Не. Знаете кога? Не. Не. Ништо од гушканата, тај беше возбуда многу. Многу возбуда имаше у типче. Добар ден. Здраво. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш досега не сте биле? Не. Сте немале прилика? Или? Не сум имала прилика. А ќе дојдете некогаш, еве можност сега да дојдете во, сега е на 1 март, оваа година ве покануваме да дојдете и еве гледате што се случува, какви прекрасни маски има околу вас. Благодарам на поканата, па се надевам дека ќе дојдам. А едно бесплатно гушкање? Не. Може. Се гледаме во Струмица. Здраво. Сте биле во Струмица на карнавалот? Не. А општо сте доаѓал во Струмица? Да. И што мислиш за Струмица? Убав град, убаво место е. А никогаш не си бил? На карнавал не сум бил, да. Еве ти можност сега на 1 март е. Нема проблем, ќе поминеме. Ќе дојдеш? Да. Сигурно? Да. Ајде да го запамтиме. Стојан. А едно бесплатно гушкање? Стојанчо, се гледаме у Струмица. Здраво. Здраво. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш? Никогаш, не одам ја таму, злато. Зошто? Па, не сум тука. Во Струмица никогаш не си бил? Не, не. Никогаш, зошто? Никогаш. Па не сум тука во Македонија. Каде си? Виена. Во Виена? Да. Никогаш не сакаш да дојдеш или? Па, здравје, ако има прилика, може да отидам. Добар ден. Добар ден. Сте биле во Струмица? Не. Не? Зошто? Добро, супер одговор. А вие? Не. Вие сте биле во Струмица? Да, сме биле. А на карнавалот? Не, не сум била. Зошто, си немала прилика или? Па да, не. Не ти се допаѓа? Мала желба така да отидам. Значи не ти се допаѓа Струмичкиот карнавал? Не ми се допаѓа, ама не сум била. Гушнала со некој струмичанец досега? Не. Ајде, еден младич. Здраво. Сте биле во Струмица на карнавалот? Зошто? Геј, плаче да снимам. Плаче за снимање. Ајде. Здраво. Здраво. Барам здраво да ни кажете. Здраво, дечко, си бил во Струмица, Струмичкиот карнавал? Не си бил? Зошто? Супер, одлично. Добар ден. Еј, не. Ве снимаме за Струмичкиот карнавал. Дали сте биле у Струмица? Не, не сум била. А на Струмичкиот карнавал сакате ли да присуствувате? Не сум расположена за зборување. Сте биле во Струмица? Да, сме биле. А на карнавалот? Да. Кога сте биле последен пат? Минале екстра. Лани? Да, да. Лани? Ќе дојдете оваа година? Па би требало. Се маскирате или така доаѓате само за забава? За забава, да. Што најмногу ви се допаѓа? Само забавата? Се комплет. Се комплет. Да. Немате, значи, никаква замерка. Никак. Знаете кога екстра е, треба у секој град да има такво нешто. Е, добро, не може во секој град. Тоа е традиција на Струмица. Let's go. Welcome. to Strumica. Welcome to Strumica. Welcome to Strumica. Have a nice day. Ацко, гледа ли се? Ацката гледа ли се? Снимаш ли, рекорд уклучено ли? Продолжуваме понатаму да видиме дали владее еуфоријата наречена Струмички карнавал, кој треба да се случува на 1 март и низ останатите градови. Се наоѓаме нормално во главниот град и да видиме тука што мислат за Струмичкиот карнавал. Дали ќе дојдат оваа година, дали претходно се биле, имаат ли некоја критика или можеби нешто ќе ни кажат да смениме на подобро. Да видиме што ќе кажат луѓето кои што живеат во овој град наречен Скопје. Може ли кратко прашање? Се брза? Се брзате? Дали се брзате? Добро. Добро. Дечко, може кратко прашање? Одлично. Добро, нема проблем. Одиме да видиме дали може подолго прашање. Добро. Здраво. Дали сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Сигурно сте биле. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Ама не знам македонски. Не знам добро. Не знаете добро. Да. Сте биле во Струмица, ме разбирате? Што? Во Струмица. Да. Да, сте биле? Не. Не? Welcome to Strumica. Have a nice day. Come on, DJ. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Ко прашање. Сте биле во Струмица? Да. На карнавалот? Не. Не си бил на карнавал? Од каде сте? Од Скопје. Од Скопје. Зошто не си бил никогаш во Струмица на карнавал? Не знам. Не те привлекло тоа? Па нити па знам дека има. Јас живеам 25 години во Бугарија и таму се прават многу карнавали. А, значи вие сте подолго време во Бугарија, затоа не доаѓате во Струмица. Затоа и не ми е патот на таму, иначе не е никаков. Се надам дека некогаш ќе ве донесе патот во Струмица и еве може да видиш какви прекрасни маски има тука во позади. А едно бесплатно гушкање, девојки. Едно бесплатно гушкање за човекот, се надам дека тоа ќе го привлече уште повеќе да дојде на Струмичкиот карнавал. Живи здрави. Здраво, може кратко прашање? Не. Не може кратко. А подолго? Не у телевизија, не. Што ќе не прашаш? За Струмица нешто те прашам, си била во Струмица, Струмички? Да, многу убави чушки имате, лути. А на карнавалот? Да, секоја година. Секоја година си? Секоја година си. И се маскираш нешто или? Да. Што? Петок 13 се правам маската. Петок 13? Да. Секоја година истата маска? Истата маска, тоа ми е за среќа. А како изгледа? Ајде, може ли да ми опишеш како изгледа таа петок 13? Па, секој знае, бела, со секира, нели? А зошто тоа нешто сакаш да искажеш? Да се плашат од мене. А сакаш да бегаат луѓето од тебе? Ова година ќе дојдеш? Обавезно. Кога е, знаеш? Е, па не знам, ќе слушаме. На 1 март, на 1 март. Да дојдеш и се надевам дека ќе те видиме таму, значи петок 13 се гледаме во сабота на карнавалот. Ако Бог да, ајде, чао. Сте сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Зошто? Па не сум имала прилика. Те нема однесено во Струмица? Ти си виновен? Нема. Ти си виновен, зошто не? Да, јас сум. Зошто? Виновен. Не ти се допаѓа Струмичкиот карнавал? Не, немаме добра организација. Од каде сте ви? Од Скопје? Куманово. Од Куманово? Да. И не сте дошле во Струмица никогаш на Струмичкиот карнавал? Не, имавме прилика преку средното училиште, гимназија, но не сме биле. А имате слушнато убави работи или? Па, само позитивни? Да, да. Супер, да. Ајде, се надам дека оваа година ќе дојдете, еве дел од маските кои што се присутни таму и може едно бесплатно гушкање. Може кратко прашање? Да, не може, журим. О, како сте? О, леле, немој, молим. Само за Струмица, за карнавал. Здраво, сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Сте биле на Струмичкиот карнавал до сега? Не. Никогаш? Не. А зошто? Не сум имала прилика. Извини, кратко прашање, што е ГТЦ? Не ти кажувам. А? Не ти кажувам. Може јас да кажам? Не, ти си камераман, треба да ќутиш. Биле на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш? А зошто? Немаме време. Ајде, значи, само да ви докажам дека Струмичани се позитивни, едно гратис гушкање и крај. И оваа година се на 1 март карнавалите, па повелете. Ајде. Гушкајте ги сите. Биле ли во Струмица? Да. Да, а на карнавал сте биле во Струмица? Не. Не, а сакате да дојдете? Сакаме, да. А ќе дојдете оваа година? Па, која дата беше? На 1 март. 1 март? Да. Се надеваме дека ќе дојдеме. Ајде, ве чекаме. Ајде, имајте убав живот заедно. Здраво, едно кратко прашање. Сте биле ли на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш до сега? Не. Зошто? Сте немале прилика? Немаме ни интерес, нас ни е секој ден карнавал. Зошто? Види како сум облечен, мислам, не ме заебај. Скопјани, ве чекаме на Струмичкиот карнавал! Ај на нога, Струмичане, госте ни се соберале, еги ги бре мале, мале, идат многу карневале, хе-хе! Let's go. Welcome to Strumica. Welcome to Strumica. Welcome to Strumica. Have a nice day. Продолжуваме со нашата репортажа, моментално се наоѓаме во Валандово. Сега ќе го опипаме пулсот на луѓето од Валандово за тоа што мислат и дали ќе дојдат оваа година на Струмичкиот карнавал. Одиме. Здраво. Кажи, трај, просто. Си била ли до сега на Струмичкиот карнавал? Ајде, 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 со грб ми одговори, со грб ми одговори, со грб, ајде, еве. Не, не сум била. Зошто? Па од Валандово си, не си била во Струмица на карнавал? Да. Зошто? Така. Не си имала прилика или не си сакала да дојдеш? А? Оваа година ќе ја носам. Обавезно да ја донесете оваа година. А ти си бил? И како си си поминал? Многу убаво. Добро, а? Супер. Оваа година ќе ни бидеш гост? Обавезно. Те очекувам. Кратко, кратко, кратко. Краткичко? Не, не. Не, не. Завршено. Завршено. Тогаш ќе викнам полиција, нели? Здраво. Си бил ли на Струмичкиот карнавал до сега? Сум бил, да. И како си поминал? Добро, убаво. Оваа година ќе бидеш ли гост на Струмичкиот карнавал? Слободен ќе бидам. Оваа година се на 1 март, па те очекувам. Добро, фала. Биле ли до сега на Струмичкиот карнавал? Сме биле. И како сте си поминале? Многу убаво. Како ви се допаѓа како манифестација? Убаво. Оваа година ќе ни бидете ли гост? Може. Оваа година се на 1 март, па ве очекувам. Фала. Фала. Welcome. Welcome. Добро утро. Сте биле ли до сега на Струмичкиот карнавал? Да или не, и тоа оставам на мира. Не, не, не. Никогаш, зошто? Лаже, викаш бе, а ти си бил ли на Струмичкиот карнавал? Не сум бил. И како си помина? Супер, как може. Како ти се допаѓа како манифестација? Оваа година ќе ни бидеш ли гост на 1 март? Не знам. Ве очекувам. Здравје. Е, така. Сте биле до сега на Струмичкиот карнавал? А, не сме биле. Зошто? Па сме немале прилика. Толку блиску во Ландово, Струмица и не сте бил на Струмичкиот карнавал? А, па не сум бил. А што си слушал за Струмичкиот карнавал како манифестација? Е, па убаво било, интересно, маски, ово, оно. И тоа што си го слушал не ти било доволна причина за да дојдеш? Е, па на факултет сум, Скопје доста време и тој период таму сум бил. Оваа година се на 1 март, па те очекувам. Важи, важи. Сте биле до сега на Струмичкиот карнавал? Да. И како си поминал? Нормално. Како ти се допаѓа како манифестација? Супер е. Оваа година ќе ни бидете ли гост? Традицијата, да. Ве очекуваме на 1 март. Мило ми е, ќе дојдеме, ќе бидеме таму. Фала. Чао. Здраво. Сте биле до сега на Струмичкиот карнавал? Многу одамна. Зошто? А? А сега во скоро време не сте биле? Па не, не сум бил. Зошто? Нема време, право да ти кажам. Оваа година се на 1 март, па ве очекуваме да најдете време и да бидете дел од Струмичкиот карнавал. Важи, ќе гледам да дојдам. Фала. Фала многу. Од 2014 си симна во Валандово. Мами на камера. Валандово, ве очекуваме на Струмичкиот карнавал. Let's go. За прв пат сме во Гевгелија, претходно кога правевме ваква анкета, никогаш не поминавме низ Гевгелија, баш ќе не интересира што ќе кажат гевгелијчани за Струмичкиот карнавал. Дали имаат позитивно мислење или можеби негативно. Се надам дека е позитивно и знам дека е позитивно, затоа што нема што негативно во Струмичкиот карнавал, меѓутоа сепак сите луѓе се различни, па затоа ние сме тука да ги прашуваме сите оние кои што ги сретнеме. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Немам време. Никогаш не си бил досега? Не, и не одам. Зошто? Немам време. Само затоа што немаш време не доаѓаш? Да. Никогаш во твојот живот си немал време да дојдеш на Струмичкиот карнавал? Немам, немам, се зафатен сум. Се надам дека некогаш ќе одвоиш време и ќе дојдеш. Во Струмица на Струмичкиот карнавал ќе ни бидете ли гости оваа година? Јас сум струмичанец и ќе бидам. и ќе се вратам во Струмица. Ова ти е сопруга? Да. Ќе ја донесеш и не? Обавезно, затоа што е од друга држава. Браво! Може кратко прашање за Струмичкиот карнавал, дали ќе дојдете оваа година, ќе ни бидете ли гости во Струмица на Струмичкиот карнавал? Сте биле некогаш во Струмица? Здраво. Си бил во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Зошто? Не сум имал прилика. Си немал прилика, толку сме блиску, а никогаш не си дошол на Струмичкиот карнавал. Еми, на работа. Секогаш си на работа кога е Струмичкиот карнавал? Две години поред, за погодаве се на работа. А претходно? Претходно сум бил помалечко. Помал? Да. И што си слушнал, што си видел тогаш, кога си бил, дали било убаво? Да, забава. Каков впечаток ти остави? Убав впечаток, маски, забава. Значи, оваа година не доаѓаш? Оваа година имам во план да дојдам, ама не се знае со работа. Кој е газда на објектот? Може ли да го викнете тука, јас да се... Нема газда? Без газда? Не, мислам, не е тука. А, добро, добро, окей. За Струмица, за Струмички карнавал е прашањето. Дали сте биле во Струмица? Сме биле, многу е убаво. И на карнавалот? И општо? Општо, и на карнавалот. Добро, одличен одговор, нема потреба од повеќе прашања. За Струмица, за Струмичкиот карнавал. Не, не, добро. Струмички карнавал 2014, ќе дојдете? Ќе дојдеме, как нема да дојдеме? Сте биле претходно? Сме биле. Секогаш доаѓате или? Не, лани не бех. Ќе се маскирате нешто? Да. Што? Ќе видиме, знаат тоа тајно. А, значи ќе биде изненадување. Да. Се гледаме во Струмица. Ајде, поздрав. Други, други. А, си бил во Струмица на Струмичкиот карнавал? Други, ајде. Кој други? Ја, таа дружка. Е, здраво. Здраво. Си бил во Струмица на Струмичкиот карнавал? Да. Кога последен пат? Пред 4 или 5 години. А зошто толку многу време поминало кога си бил во Струмица? Па се сменија некои работи, многу ми беше гужва тогаш. Е, и сега сум фамилиарен човек и не сум. Значи, никогаш повеќе нема да дојдеш во Струмица, Струмица? Ќе дојдам, ќе дојдам. Оваа година? Може би, може би, може би. Се гледаме, ајде. Здраво, може за Струмица нешто за карнавал да ве прашаме? За Струмички карнавал да ве прашаме? Ќе дојдете ли оваа година? Или сте биле претходно? Исто така ме интересира. Сме биле, ланската година не бевме, оваа година може да дојдеме. Знаете кога? Не знам точно кога, знам дека е во 1 март. А, во март. Не, на 1 март. Добро, 1 март. Еден ден се дели со февруар. Значи, на три дена? Па да, имаме голем карнавал и мал карнавал. После големиот, наредниот ден е детскиот карнавал. Добре, оваа година ќе ве посетиме сигурно. Ајде, се гледаме во Струмица. Убаво. Здраво! Си бил во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не сум бил до сега. Никогаш до сега. Постојано така работи, затоа не си дошол. Изгледа. Да? Да, да. Ајде, се надевам дека ќе заврши што побрзо и ќе те очекуваме на 1 март во Струмица на Струмичкиот карнавал. Благодарам. Браво! Браво! Никој не ме Сте биле во Струмица на карнавалот? Не. Да, не. Да. Јас не. Зошто не? Па затоа што досега не сум имала можност. Зошто си немала можност? Па обврски и така. А зошто ти да? Кога беше тоа? Одамна. Кога одамна? Пред 2 години. Одамна, пред 2 години, па не е тоа многу одамна. Добро, не е. Оваа година ќе дојдете? Да. Планираме. Да? Да. За прв пат ти? Да. Премиерно? Да. Возбудено ми стоиш, затоа што прв пат ќе дојдеш на Струмички карнавал. Се надевам дека ќе си поминете убаво. Да, најубаво. Дај, дајте честиточка. Здраво. За карнавалот во Струмица си имаш доаѓано, немаш доаѓано, ќе дојдеш оваа година? Не сум доаѓал. Кога е, камера поблиску. Кога е карнавалот? Карнавалот е на 1 март. 1 март. Сум бил поранешните години, еднаш. Да. И многу, Кога е тоа? Многу одамна? Многу одамна, пред 20 години. Пред 20 години си доаѓал во Струмица. Е, сега баш интересно доаѓаш да направиш една компарација, споредба од тогашниот карнавал и сегашниот. Да. Па ќе се потрудам да дојдам баш. Ајде, ве очекувам во Струмица на Струмичкиот карнавал. Може. Здраво. Ни мене бе. Може едно кратко прашање за Струмица, за карнавалот? За карнавалот си бил во Струмица? Да, да, сум бил. На карнавалот? Да, на карнавалот. Кога беше последен пат тоа? Ми лани. Лани, минатата година. И како беше? Како Многу убаво, многу убаво. Учествуваш некаде во тие поворките, во дефилејата на карнавалските маски или така на гости? Не, на гости чисто. Каде? Каде на гости? На гости во моите роднини, имам роднини од Струмица. Од градот Струмица. Така се. Оваа година ќе бидеш присутен на Струмички карнавал? Сигурно, сигурно. Знаеш кога? Па мислам дека е на 1 март. Да, тука некаде прочита на флаерот или? Не, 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 така знам. Браво. Пошто јас сум професионален музичар, ја одам исто по тие карнавали и затоа. А на што свирите? Јас сум бубњар, тапанар. Во која група? Од тука, од Гевгелија. Добро, како се вика група? Лед go. Let's go. Јесте. Let's go ќе дојде ли во Струмица на Струмички карнавал? Секогаш ќе дојде. Каде ќе настапуваат, може да откриеш? Не, нема настапува. Ние настапуваме на друго место моментално. Нема да дојдете на карнавалот тој ден? Вонка од државата. Ќе дојдеме, да, секако. Да, меѓутоа значи, ние од 15 март и одиме на друго место. Јас се надевам дека ќе дојдете навистина во Струмица и ќе си поминете прекрасно и Let's go навистина ќе му тргне. Како што треба и во Струмица ќе дојде, ќе се. Ви благодарам и ви пожелувам се најубаво. Чао. Let's go. Да се правдаш, а чекаш да си со него. Ти завидувам што не ти прилега, да. Бришеш солзи со ракави, плачеш за крај. Ај, таква си убава, знај. Let's go. Направивме анкета низ неколку градови, беше се позитивно, имаше и некои негативни испади, меѓутоа нормално е, секој има право на свое размислување. Одиме сега да видиме што мислат луѓето во Неготино за Струмица, Струмички карнавал. Здраво, типче. Од каде си ти? Од Неготино. Од градо? Да, да. Од каде ја знаеш нашата девојка? Кажи. Кажи. Не знам кај знам. Кај ти знам? Од кај ти знаеш? Од кај ти знаеш? Од Open Fest. Од Open Fest. Опа! Ќе дојдеш на карнавалот, чим си бил на Open Fest, треба да си на карнавалот, така? Кај неа ќе бидеш на гости? Ќе видиме. Ќе видиме. Знаеш кога? Први. Па и да не знаеш, оно ќе ти каже. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? А? Не, не, така не зборувам. Сте биле во Струмица? Не, не сме биле. Никогаш? Не. Зошто? Не, затоа што не сум од тука. Од каде сте? Од Дебар. Дебар? Да. Добро, што има врска? Ништо. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Да. Да? Да. Кога? Па не знам, не знам точно сега, вака не знам. Пред колку години? Беше мала многу. Да, бев многу мала. Ќе дојдете оваа година? Па мило ќе ни биде да дојдеме. Знаете кога е? Па сега во април на На први? На 1 април, да. Март. Март ли беше? Да. На 1 март. Да. Ајде ве очекуваме, дојдете, да се потсетите. Како е било? Здраво. Од Неготино сте? Да, од Неготино сме. Сте биле во Струмица? Да, многу пати. А на карнавалот си доаѓа? И на карнавалот и Кога? Кога последен пат? Минатата Пред 2 години. Пред 2 години. И како си помина таму? Многу јако. Многу добро. Да. Имаш нешто да кажеш, нешто да смениме, нешто да додадеме, нешто твоја критика да ни дадеш и така? Да давате алкохол без пари. Само тоа, одлична идеја. Ќе дојдете оваа година? Ќе дојдеме. Ако има без пари алкохол, ќе дојдеме. Сте биле во Струмица на карнавалот? Не. Никогаш? Не. Некој од вас има дојдено? Не. Никој? Зошто? Не знам. Зошто бе не сте дојдени на карнавал? Не дошол момент. Не дошол момент. Еве сега на 1 март е правиот момент. Ќе дојдете? Ќе дојдеме. Сигурно? Сигурно. Сигурно? Сигурно. Здраво. Сте биле во Струмица на карнавал? Не. Никогаш некој од вас бил? Не. Никој? Зошто? Не сме имале можност. Еве сега е на 1 март. Може да се организирате и да дојдете. Сакате да дојдете или? Може, не знам. Никогаш немате, значи, дојдено и немате слушнато нешто дека било добро, лошо. Имаме слушнато, само до сега не сме имале можност да одиме. Што имате слушнато? Дека е добро, лошо. Да, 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 да. Дека е добро? Пофално. Кратко прашање за Струмица, за карнавалот. Не, ова. Џабе што патувам. Ова, јак, тај со фризурка, прав, сак да снимам. Ој. Здраво. Сте биле во Струмица на карнавалот? Не. Никогаш? Никогаш. Во твојот живот не можеш да дојдеш никогаш во Струмица на карнавалот. Зошто? Не сум наишол и сум бил Let's go. Ај на нога, Струмичане, госте ни се соберале, еги ги бре мале, мале, идат многу карневале, хе-хе! Значи, продолжуваме понатаму сега да видиме што мислат луѓето од Кавадарци за струмичкиот карнавал. Извинете, кратко прашање за Струмица, за карнавалот, са брзата во општина Кавадарци. Добро. Одиме понатаму. Здраво! Сте биле во Струмица на карнавалот? Да, да. Кога последен пат? Пред три-четири години, пет, не знам како. Еве сега на 1 март, сакаш да дојдеш повторно? Ќе дојдам. Ќе дојдеш? Човекот вели дека лажеш. Лажеш? Не, кој? Добро. А? Кој е тој? Што ти? Не знае. И он не знае. Добро. Здраво, сте биле во Струмица на карнавалот? Не. Никогаш досега во твојот живот немаш дојдено на струмичкиот карнавал? Не, не, досега не. Еве, на 1 март е сега, па повелете, дојдете. Фала, пријатно. Да снимаш ќе ме фатиш мене, ќе го фатиш човекот цел, разбираш? Тај што ме соговорен, тај го фаќа. И гледај да средина, да нема до тука, рака. Здраво, сте биле во Струмица на карнавалот? А, до сега не. Никогаш досега. Зошто? Е, па, со обврски други не сме успеале. А сакате да дојдете? Па би сакале. Имате слушано за струмичкиот карнавал? Да. Убави работи? Да. Еве сега Еден од најубавите карнавали. Да? Да. Еве сега на 1 март е, можете да дојдете, се уверите дека е така. Фала, би ми било мило со малечката да прошетаме натки. Ајде, ве очекувам. Фала, пријатно. А, вас ве снимам. Ние сме снимани. Елајте, елајте, да. Елајте. Здраво, колку години имате? Чекај да ми 12. 12. Сите сте по 12? Да. Сите сме. Сте биле у Струмица? Сме биле. Ја На карнавалот? Да. Кога? Кога беше карнавал? Кога беше тоги? Кога беше, тогаш бевте. Да. Еве сега на 1 март ќе дојдете? Да. Да не сте на сабота, а не сте на училиште. Да. Ќе дојдете? Да. Сигурно? Да. Сигурно? Да. Не лажете? Не! Сте биле во Струмица на карнавалот? Па да, до сега два пати, на два пати, значи. Супер забава, супер помин. Екстра, значи, се што видовте таму ви се допаѓа. Да. Кога беше тоа? Минатата година, пред неколку години? Па пред 2 до 3 години, значи. Пред 2 до 3 години. Зошто не бевте минатата година? Поради работни обврски. А сакавте да дојдете? Да, да. Сега ќе дојдете, сега еве на 1 март. Се надевам, значи. Здраво, дечко. Си бил во Струмица на карнавалот? Не сум бил. Што имаш на носот? Шо е? Сино нешто. Абе, не знам. Сериозно? Си бил на карнавал, да не се спремаш за карнавал? Не ме дам. Не си бил на карнавал? Не ме дам. Не ме дам. Чекам ком. Чекам ком. Чекам ком. Не ме дам. Нема ком, бе. Струга, Струмичкиот карнавал кај Нина Хаџикитарова? Да? Да. Кај незе на гости? Да. Да? И како си поминавте? Многу убаво. Прекрасно. Прекрасно. Кога беше тоа? Минатата година? Минатата и предминатата. Значи, секоја година. Постојано доаѓате во Струмица, Струмичкиот карнавал? Да. Ви се допаѓа се или имате нешто да сугерирате, еве да смениме некоја примена? Не, се е добро. Се е добро. Значи ќе дојдете сега и оваа година. Да. Се гледаме во Струмица на Струмичкиот карнавал. Здраво. Па ни здраво, ни пријатно, ни флаер зима. За карнавалот, за Струмичкиот карнавал, сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Да. И ви се допадна тоа што го видовте таму? Ќе дојдете оваа година? Да. Сигурно, знаете кога? Знаете кога? Знам. Кога? Одлично. Добар ден, сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Зошто? Имате ваш, слушнав тука во Кавадарци, затоа не доаѓате во Струмица. Да. Па нашиот е поубав. Добро, ќе дојдеме, може. А? Може ќе дојдеме. Може ќе дојдете? Да. Добро, ајде баш ќе видиме. Да. Здраво, сте биле во Струмица на карнавал? Не? Вие сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Земете го флаерот да видите за што станува збор. За карнавалот. Кавадарци, дојдете на Струмичкиот карнавал! Let's go. Ај на нога, Струмичане, госте ни се соберале, еги ги бре мале, мале, идат много карневале, хе-хе! Ај! Отвори порти, Струмицо мила, празнувај ноќва со сета сила. Примери наши, нека се слава. Дали сте биле во Струмица? Ќе молам за едно интервју. Слушнале за брендот Let's Go? Не. А сте биле во Струмица? Не. А зошто не? Се наоѓаме во Битола. Знаеш нешто за Битола? Не баш. Нешто историски податоци? Не, не, не. Не, не знаеш? Не. Битола е полна со историја, меѓутоа треба да ги прашаме правите луѓе, по се изгледа овој човек не е тоа. Одиме да видиме што мислат за Струмичкиот карнавал и нормално дали ќе присуствуваат оваа година на истиот. Здраво, за карнавалот во Струмица. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш. Ти си била? Да. Да, кога? 2011, 12. И како си помина? Преубаво. Сега баш му кажував. Се е позитивно. Значи сега зборувате за карнавалот и јас сега се појавувам и ве прашувам. Нема да дојдете оваа година на 1 март? Ќе размислиме. Еве сега, еве имате програма тука на флаерот, може да видите за што станува збор. Значи позитивно е сѐ во врска со карнавалот. Само да има убави работи да се дешава. Да, Струмица е традиционално карнавалот, а сега ќе ве прашам нешто. Кој е подобро, нашиот во Струмица или тука на Прилепчани? Е, са и ти. Ајде. Секој град си има свој предност. Со Струмичкиот карнавал е традиција. Е, па тоа сакам да слушнам. Здраво. Дали сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? До сега не. Никогаш до сега? Не. Вие сте фудбалери од Бојкари. Од Бојкари сте, од Пелистер, од каде сте? Од Битола сте или? Од Битола. И не сте дошле до сега во Струмица? Не. Зошто? Немате прилика, што е? Па, не сме имале прилика. Девојката не те пушта? Зошто да не ме пушта девојката, ќе Што сте слушнале за карнавалот во Струмица? Позитивни работи, негативни? Па до сега сѐ било позитивно. Сѐ океј, зошто се смееш, да нема нешто што не е во ред? А? Здраво. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Оно е супер, многу е добар, многу е убав. А кога последен пат? Мислам, имаме гледано телевизија, не сме биле. Значи не сте биле, така само сте слушнале, сте виделе? Планираме да дојдеме. Еве сега на 1 март на овој флаер имате програма, можете слободно да видите и доколку сте во можност, ве очекуваме во Струмица и убаво нормално ќе си поминете, верувајте ми на збор. Океј, бај, се гледаме во Струмица. Поздрав многу, поздрав. Здраво. Ама добри ли сте? Добри сме. Сте биле на карневалот во Струмица? Повели? Не. Никогаш досега? Не. Еве сега имаш можност да прочиташ што програма има и се надевам дека оваа година ќе дојдеш во Струмица на Струмичкиот карневал. И наредната година кога ќе правиме анкета, ако те сретнам и те прашам дали си била, немој да кажеш дека не си била. Може? Готово, договорено. Крај. Пријатно. Се надевам. Здраво. Здраво, дечко, си бил во Струмица на Струмички карневал? Не, не сум бил. Зошто не си бил? Е, па оти не ми се покажало прилика, може сега ќе ми се покаже. Еве сега на 1 март е карневалот, може слободно да дојдеш и да се увериш дека станува збор за една прекрасна манифестација. Добро, фала. Сигурно ќе дојдеш? Покана, да. Се надевам и вие да дојдете на нашите претстави на Солзи, сме. Па ако прво сме во можност, вие ќе ако дојдете, после и ние ќе дојдеме. Добро, слично оправдување, малку не е блиску и така. Да, да, да. Уште пат не ни пред тука преку Ниџе и затоа може немаме да дојдеме. Е, па најверојатно наредниот пат кога се тоа ќе се среди, ќе бидеме доста блиски, ќе бидеме еден на друг, ќе ги размениме искуства. Готово, готово, нема проблем. Завршено, договорено. Убава вечер да си имате, убаво да се врвите. Ајде, чао. Ајде, чао. А и на мирисот беше многу јак. Здраво, за Струмица и за карнавалот едно прашање, ќе може? Ќе дојдете? Ајде да видиме. Продолжуваме понатаму да прашуваме дали ќе дојдат и битолчиња во Струмица на Струмичкиот карнавал. Засега имаме позитивни одговори, еден само не беше баш како што треба, меѓутоа тој не беше после изгледа од Македонија. Без разлика, одиме ние понатаму и да видиме што ќе кажат овие луѓе. Здраво, си бил во Струмица на карнавал? Одлично. Одлично. Здраво, си бил во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не имам досега биле. Еве сега имаш можност да видиш што се случува и да дојдеш на 1 март за една недела. Важи, ајде ќе гледам. Се надевам дека убаво ќе си поминеш и дека ќе дојдеш. Фала на поканата и се гледаме во Струмица. Знаете ли што значи тоа кога луѓето убегат кога ќе им кажеш добар ден? Ако е за тебе добар, за мене не е. Здраво. Здраво, госпоѓица. Вие сте од Битола, или? Не. Каде сте? Од Скопје. Од Скопје си? А ќе дојдеш во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Зошто? За инат. За инат. За инат. Добро. Здраво, сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Да? Кога последен пат? Па пред две години. Сега ќе дојдете оваа година? Обавезно. Сигурно? Да. Што, ќе се маскирате или нема се маскирате? Уште не знаеме. А? Не знаеме уште. Се мислите, па има уште една недела. Е, па не знам, ќе видиме, има време. Заедно ќе дојдете со другарката? Со Струмичкиот карнавал? А, не, на работа ќе бидам, така да, тешко. Што работиш? Еве со паркинзите, со колите овде. А, паркираш, постојано си на работа, никогаш не Не паркирам, паркирват и пиша на постојано на работа. Аха, постојано, нема пауза, 24 часа. Не е баш толку, ама Дај да те ослободиме некако да дојдеш на 1 март. Ајде, ослободете ме некако. Е, каде треба да се обратиме? Кај нас в канцеларија, оди, ослободи ме. Готово, завршено. Одиме во канцеларија да го ослободиме. Се гледаме, значи, секако ќе дојдам. Завршено. Ага, гледате ли тука? Гледате ли? Магијата е сега. Та. Тоа е тоа. Доаѓаме, ќе доаѓаме. Let's go. Ај на нога, Струмичане, гостени се соберале, еги ги бре мале, мале, идат много карневале, хе-хе! Ај! Отвори порти, Струмицо мила, празнувај ноќта со сета сила. Примери наши, нека се слава, маски на лица нека се става. Удрете тапани, писнете сурли. За да ве чу- Сте биле ли до сега на Струмичкиот карнавал? Молам? Во Струмица сте биле? Па многу подавно сум, а сега не сум баш бргу била. А на карнавалот? На карнавал сте биле ли во Струмица? Не, не. Никогаш? Никогаш. Е, па еве сега имате прилика на 1 март да ни бидете гости. Е, драго ми е да сме живи и здрави, ако нешто не искрсне, ќе бидам. Е, така. Дојдам, иначе многу ми е драго, многу се убави сите, да се живи и здрави. Така и да има среќа. Си бил ли до сега на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш? Никогаш. Не знам. Не си имал прилика? Не сум имал, не сум бил. А што си слушнал за карнавалот како Се најдобро, манифестација? Се најдобро. Најдобро. Е, па оваа година е на 1 март, па повели. Фала, благодарам. Сега сме во Куманово, а да ги прашаме и луѓето од Куманово што мислат и дали ќе бидат гости на Струмичкиот карнавал оваа година 2014. Е, па да тргнеме. Ало. Ало. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш досега не сте биле? Не, не. А општо во Струмица имате доаѓано? Да, да, супер. И ви се допаѓа градот? Да, да, супер е град. Здраво. Сте биле во Струмица на карнавалот? Не. Зошто? Сите што ги прашуваме од Куманово, никој нема дојдено во Струмица на Струмичкиот карнавал. Е, па не знам. А што е причината? Немаме време. Немате време, вие во Куманово многу работите, а? Здраво. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не сум била. Не си била? Не. А зошто си немала прилика? Далеку е Куманово Па имаме прилика, преку училиште не викаа да одиме, ама не сме се организирале. И што имате слушнато за карнавалот? Па дека се одржува позитивно и се одржува секоја година и така. А на некој друг карнавал освен во Струмица си била некаде во Вевчани, во Прилеп? Не, не, не. Не? Не. Значи, скарана со карнавалот. Не сум скарана, ама ако имам прилика ќе одам. Еве сега е на 1 март, повели, можеш слободно да дојдеш и да се помнеш прекрасно, јас ти ветувам. Бесплатно гушкање. Едно бесплатно гушкање, може? Може, не може. Опа! За карнавалот во Струмица? Сте биле во Струмица на карнавалот? Не. Никогаш? Не. Зошто? Така. А општо во Струмица? Не, никогаш. Никогаш не си била ни во Струмица. Зошто? Што е причината? Што има во Струмица, што не знаеме ние? Па, не знам, треба да дојдете да видите. Еве, видите какви прекрасни маски има. Секоја година има карнавал. Убаво. Ајде, гушнете нашата пријателка. Аха. Ајде. Исплашено делуваше. Здраво. Здраво, може едно кратко прашање? Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не, не. Зошто? Добро. Здраво. Сте биле во Струмица на Струмичкиот карнавал? Не. Никогаш не сте биле? Не, не, никогаш. А во Струмица општо? Имате доаѓано? Да, да, неколку пати. И ти се допаѓа Струмица? Да. Си слушнал за Струмичкиот карнавал? Да, да, да. Знаеш кога се одржува? Не баш. Еве сега на 1 март можеш да дојдеш слободно да видиш за што станува збор. Може да добиеш едно бесплатно гушкање од нашите девојки. Може. Биле ли сте у Струмица? Не. Никој пат? Не. А знаете ли за струмичкиот карнавал? Чула сам. Чули сте. Добро, а сакате ли таа година да дојдете? Имате ли у план? Па не би вероватно. Не, е зашо? Куманово, појавете на струмичкиот карнавал!